From Paris to Berlin, in every disco I get in, my heart is pumping for love, pumping for love. 'Cause when I'm thinking of you and all the things we could do, my heart is pumping for love. Ова се новите заштитни лица на реномираната модна агенција Mac Models. Ексклузив на нивната прва фотосесија. Going insane, it's quite a long time ago. На Маја и Ана, Mac Models им го посочи патот до статусот топ модел. What that might be. Нешто најново во нашата агенција сме токму ние. Значи, со потпишување на договорот влагаме во топ 10 девојките во нашата агенција. Агенцијата не презема во нивни раце и за попрофесионална изработка на ангажманите се грижи голем тим на професионалци. За облекување на нашето тело секоја се грижи козметичкото студио Елит, а за нега на нашата коса студиото Леонтич. Сега сите сме ние на таа возраст и сакаме да бидеме во агенција која би се грижела за нас во позитивна смисла, да го работиме она што го сакаме и да бидеме исполнителни во таа работа. Значи, Mac Models не е агенција од типот на агенции што одбира дури вулгарни и провокативни ревии. Бидејќи агенцијата Mac Models е многу докажана, сериозна, коректна и пред се селективна. Под селективна се подразбира дека ги одбира ангажманите, дека не прифаќаме секакви, односно оние ревии кои што се во кафани, ресторани или кои што имаат друга цела, не мода, не ги прифаќаме во нашата агенција. Со шминка на Ека од Мое студио и креации на Ненад Секирарски, во студиото на Ани и Дими, девојките новата улога ја одиграа профи. Девојките се снајдоа одлично, баш со тоа што е нова прва фотосесија. Мислам, го имаат тоа све што треба да поседува еден модел. Е, сега, нормално, искуството малце ќе треба да има улога. Ние сме новите лица на Mac Models, јас сум Мана. Јас сум Маја. А вие гледате А1 ексклузив.